Петте акумулации во Струмишко се полни и ќе има доволно вода за наводнување на земјоделските површини ова лето. Вака велат од водостопанското Струмишко поле, од каде информира дека ќе има рестриктивно пуштање вода само од хидросистемот Водоча по два дена во неделата од причина што добар дел од нивите не се обработуваат. Нема толку вода што се вика нели во изобилие, така се користи рационално. Ако му е предимство на земјоделието, се знае дека во тие два дена ќе биде предимство на воднувањето, за да може водата рационално да ја искористиме. Навремено ќе бидат известени во кои денови кои ќе почне сезоната за наводнување, мислам жештината кога се качи температурите, на нивна желба дали ќе бидат кои два дена ќе бидат врзни, во овие два дена ќе имат вода. Георгиев побара надоградба на системот Турија и опфакење на населените места Зубово, Моноспитово и Муртино, населени места каде земјоделците нивите ги наводнуваат со бушотини и пумпи. Ако па се најде време новата влада, ако има слух и разбирање, до делот од Струмица во населените места Моноспитово, Муртино, Зубово, Бориево, Еднокукиво и тама ако може систем за наводнување да направиме, кој има некогаш околу прилично голем број на хектаража. Во добра кондиција се наоѓаат и хидросистемите градени пред половина век, кои редовно се одржуваат и покриваат, речиси, 70% од Струмичкото поле. Од водостопанското предпријатие апелираат до земјоделците летово рационално да ја користат водата и секој дефект на хидросистемите навремено да се пријават, за да се избегнат одредени рестрикции за наводнување на обработливите површини.